Зи фатив патот под нозе, трак, у Германија. Точно на 2 февруари, бап, у Германија се нацртав. И се зачудив што Германциве немаат појма за 2 февруари, не слушнале. И така во едно диско одам вечерта, големо диско, 3000 луѓе унутра, да не кажам све мушкарци. И така јас си играм на подиумот, си играм и одеднаш пред мене излегува, луѓе, Ханс. Презимето му беше Курцфафен. Људина од човека. 120 кила, све кртинче, да те стисне, шо викаат Србите, има гуза да ти ради ко медуза. Али ја не сум многу по набилдани типови, ја поише сакам егзотични типови со куртоазија. Кога ќе кажам со куртоазија, мислам на некој Курто од Азија. Е, баш таков имаше до Ханс. Се викаше Хасан. Еден црномањест. Еден мудомањест. Абе, само у мустаќите да се заљубиш, какви мустаќи имаше. И така, викам, леле, не знам кого да изберам. Ај, викам, ќе го изберам оној што е покурат. И им се загледав у кондурите. Оти бројот на кондурите никогаш не лаже. Слушајте, педер, што ќе ви кажам. Колку мажот поголем број на кондури носи, толку му е поголем. Мислам, не ме гледајте сега сите у кондури. Овие ми се мали. За три броја помали. У, машала, господине. Госпоѓо, честитки. Честитки. Шо вика Весна, бејби анаконда. Ова, тоа е добро. Мора да си го подврзуете со сиџинче, вака. Е. Немојте да ги криете, се вака нозете го по столица, мислам, нема. Да ви кажам нешто, големината не е битна. Најбитна. И така јас стојам пред Ханс и пред Хасан, ги гледам у таа кондурите, го гледам Ханс, број 50, подголтнав. Пружам рака и викам им честитам 2 февруари, им посакувам среќа, берекет, ваму, таму. И на тоа мене Ханс ме гледа и ми вика: „Ich nicht verstehen, aber danke, meine Schatz.“ Што у превод би дошло: „Кур, ништо не те разбирам.“